Македонија работи извонредно во исполнување на реформската агенда. Напредок има во сите 51 точка од планот за раст, но во моментов фокусот е на исполнување на она што е во грејс периодот, со цел државава да добие што е можно повеќе пари од Европската Унија. Евроамбасадорот Михалис Рокас е оптимист дека од 10-те реформски закони, за кои немаме многу време, ќе исполниме најмалку девет и половина. Се фокусираме на 10-те чекори кои што беа во грејс периодот и кои што истекува на 30 јуни. И овие 10 чекори, мора да кажам дека навистина внимателно работевме, непосредно со владата, со цел да ги исполниме овие чекори. Убеден сум дека поголемиот дел од работата е завршен и дека ќе имаме извонредни резултати. Премиерот Христијан Мицкоски е оптимист дека во краткото време што ни останува ќе си ја завршиме максимално успешно домашната задача. Јас би сакал да бидеме 10 од 10, имаме време, дока 15 јули отприлика, некоја недела имаме плюс, да седнеме, еве, подготвени сме да уште еднашка се обидеме да најдеме начин како да го надминеме ова кое што денеска го прави преку своето неодговорно однесување опозицијата. Премиерот повтори дека очекува во јунскиот извештај да бидеме најдобри, исто како и во декемврискиот. Што се однесува до финансиските средства, Македонија досега има добиено нешто над 140 милиони евра, а со планираните околу стотина плюс, сумата треба да дојде до 240 милиони.